Значењето на туристичкиот водич е од особено значење што ние цело време се обидуваме да го дадеме до знаење на сите оние чинители на туризмот, и во оваа состојба сега, која што не снајде, За жал, сите. Објективна, за жал, сите нас, која што не снајде, најголемиот терет го поднесовме ние од неколку причини. Прво, причина како и целиот туризам го доживеа колапсот, хотелите, туристичките агенции, нашите колеги, а најмногу туристичките водичи, затоа што сега ние немаме со кого да работиме. Можам слободно да споменам тука, ако пред неколку месеци, еве, каде што во моментов се наоѓаме во старата Скопска чаршија, буквално вриеше од народ, имавте посетители, имавте гости од странство, сега можам слободно да споменам дека ниту во угостителските објекти, каде што во моментов седиме, ниту по чаршијата жив човек не влегува токму поради пандемијата и вашиот намален обем на работа и буквално ќе споменам 0 денари профит. 0 денари профит, токму така, во право сте. Тие кои што најмногу се погодени од оваа пустелија што се гледа овдека позади нас, сме токму ние. А во исто време и ние самите се обидуваме да даеме до знаење дека ние постоиме. Затоа што во сите состаноци на Министерството за економија, Министерството за труд и социјала и така натаму, ние поднесовме дека ние постоиме. Меѓутоа, одговор од таму нема. Зошто нема одговор? Бидејќи бевте клучен играч во туризмот низ цела земја. Точно, точно така. Одговор нема, да ви кажам, дури немаме ни одговор, зашто немаме одговор. Не, нема, значи, во ниту една графа, ниту во оние, овие невладини организации.